Иницијално Jeep Avenger беше понуден само со електричната верзија, но со оглед на реномето на Jeep, купувачите имаат сериозна забелешка. Avenger немаше погон на сите тркала. Сега приказната за него се заокружена со Avenger 4XE, добиен со додавање на уште еден 29 коњски електромотор на задната, сега независно ослонета оска. За разлика од останатите модели на Jeep кои ја имаат таа ознака, тој нема плагин можности, но за подобрување на способностите за совладување теренски предизвици има за 10 милиметри подигнато ослонување. Турбомоторот од 1,2 литри продолжува да ги пренесува своите 136 коњи на предните тркала преку шестстепен менувач со двојна спојка. Интересно решение е тоа што бензинско-електричниот погонски систем има три режими на работа. До 30 километри на час силата се распределува во сооднос 50 спрема 50 на двете оски. Од 30 до 90 задниот електромотор се активира само ако е неопходен, а после тоа механички се исклучува и Avenger се однесува како возило со погон само на предните тркала. Во однос на другите верзии, дизајнерските измени однадвор се мали, а внатре скоро и да ги нема. Единствено се наведува дека интериерот е направен од двојно поотпорни материјали кои може да се мијат со вода. Почетокот на продажбата на хибридниот Avenger со погон на сите тркала е закажан за четвртиот квартал годинава по цени кои не се објавени, но не би се изненадиле ако бидат блиски до електричната верзија.